Минатата недела основното училиште Коле Канински од Битола организираа великденски сајм кој се одржа во централното училиште, а учество зедоа сите подрачни училишта. На сајмот беа понудени великденски производи од рачна изработка од учениците, наставниците и родителите, кои што беа од продажен карактер. Собраните средства од продавањето на производите ќе бидат донирани за обновување на озвучувањето ново училиште. Истакна координаторката на екоотборот Лидија Павловска.